Експертите кои денес во Штип дебатираа за четирите нацрт амандмани во Уставот на иста бранова должина со власта. Со нивните ставови, тие застанаа во одбрана на Преспанскиот договор, гласно убедувајќи дека ништо драматично нема да се смени со македонскиот устав. Сметам дека во одредена ситуација посоодветно или поопортуно, имајќи во предвид целокупната содржина на прогласот на првото заседание, е да се употреби терминологија одлуки или акти на АСНОМ кои се однесуваат за конституирање и удирање на темелите на македонската држава, без да се навлегува посебно во содржината на истите. Единствената суштествена промена, која што направена со цел да се имплементира рамковниот договор, се состои во членот 33 од Уставот, тоа е онаа бројка 33 членот од Уставот, колку што пати е спомената Македонија во Библијата и во која што се вели дека Република Македонија ќе го промени името во Република Северна Македонија. Свое обраќање имаше и премиерот Заев, чие излагање не се разликуваше по излагањата на експертите, кои тој ги беше поканил да дебатираат за уставните измени.